Ладното време ги раздвижи кучињата скитници, кои најчесто бараки храна го окупираат централното подрачје во Делчево. Кучињата скитници, кои по наши согледувања се движи некаде околу 200 до 300 кучиња скитници на годишно ниво, кои најчесто доаѓаат и од околните населени места, тие се секо опасност за граѓаните во случај да биде каснат некој граѓанин, поготово деца, ученици или пренесување на заразни болести. Проблемот им е познат на надлежните. Тие велат дека тој набрагу ќе се реши, бидејќи во теке изборот на ветеринарната станица која ќе биде надлежна за нивно справување. Ние се уште немаме за оваа година, 2015, склучено договор со фирма. Во тек са постапката за склучување на договор, бидејќи сепак тоа оди транспарентно и се надееме дека во наредниот месец-два ќе биде изберена фирма, не мора таа да биде од Делчево. Постои можност и за така наречено вдомување, ако некој има можност да земе куче и да го чува дома. Инаку досега за решавање на проблемот со зголеменото присуство на кучиња скитници беше задолжена ветеринарната станица Здравје од Делчево, која согласно програмата за третирање на кучињата скитници вршеше еутаназија на оние животни кои ги исполнуваат критериумите препорачани од Светската организација за заштита на животните.